Во почетен период започнавме со урбанизација на овој дел. Општина Росуман има урбанизирано 77 парцели за изградба на домување и 7 до 8 парцели кои што се со намена Г2 за изградба на индустриски објекти од незагадувачки карактер. Во наредниот период продолжуваме да го расчистуваме просторот во старото стопанство, а паралелно и проектираме нова канализациона и водоводна линија за овој дел. Како ги комплетираме овие делови, ќе бидат пуштени во продажба првите пет плаца, односно наредниот период ќе продолжиме и со продажба на намените Г2 кои што се за незагадувачка индустрија. А според ваше сознание, има ли интересенти конкретно за овие Г2? Има заинтересирани компании кои што би инвестирале наредниот период во изградба на индустриски капацитети на нашата територија на општина Росоман. Исто така има и голема заинтересираност од граѓаните за да си купат сопствени плацеви за да можат да изградат куќи. А исто така и паралелно ќе тераме постапка за оформување на уште пет градежни парцели во населбата Гумење, а се разгледува и можноста да овозможиме на граѓаните на повеќе локации да можат да си купат сопствена парцела.